Проценителите биле плаќани во согласност со бројот на сработени предмети на претходно донесена одлука од Советот, а исплатата од околу 12 евра за оштетените доцнела поради погрешно доставени податоци од граѓаните. Ова е одговорот од општина Битола на прашањето на ТВ24 во однос на апсурдната исплата на штетите од земјотресот, кога експертите што ја правеле проценката зеле и по 2000 евра хонорар, додека оштетените граѓани само 700 денари. Оттаму потврдуваат и дека елаборатот изготвен од експертите бил со проценета штета од над 35 милиони денари, а владата одобрила само 1,7 милиони или 5%. Средствата се префрлени на наменска сметка на општина Битола на 24 декември 2024 година. Доцнењето се исплатата на средствата добиени од владата е поради погрешно доставени податоци на дел од оштетените физички и правни лица, како и поради згаснати непостоечки банкарски сметки, а бидејќи исплатата се прави на еден налог за сите 2435 правни и физички лица, истиот не може да се реализира доколку во него се наведени погрешни податоци. Согласно начелата во Законот за заштита на лични податоци, не можеме поединечно да истакнуваме лица и износи на средства кои што им се исплатени. На членовите на комисијата кои работеа на 2435 предмети им е исплатено согласно одлуката донесена од страна на советниците на Советот на општина Битола во согласно со бројот на сработени предмети. Поранешната председателка на Советот, Габриела Илиевска, вели дека советниците гласаат предлози поднесени од градоначалникот, а во случајов била изгласана одлука за формирање на комисија за проценка на штети за да им се помогне на граѓаните. Советот ниту одлучувал кои луѓе ќе се во комисијата, колку и како тие ќе се исплаќаат, ниту пак потпишува налози за исплата, додава Илиевска, која целиот процес го оценува како понижувачки и манипулативен за граѓаните. На најпонижувачки начин и мислам дека најманипулативен начин им легнаа на сметките средства кои навистина се мал зборе, може би да речем дека се смешни. Како што и претходно објавивме, според податоците на Отворени финансии и Службен гласник, општината на 7 лица од комисијата им исплатила околу 14.000 евра или од 1600 до 2400 евра за секој член, бидејќи правеле проценка на штети за земјотресот од 2022 година. Со оглед на епилогот на нештата, граѓаните остануваат и понатаму во недоумица дали овој процес бил направен за да им се помогне на нив или за да им се овозможат хонорари на членовите на комисијата.